Денес, кога информациските и комуникациските технологии продираат во сите аспекти од современото живеење, што овозможува неограничен пристап до информации и до содржини, медиумската писменост станува исто толку важна колку и традиционалната писменост, односно да се знае да се пишува и да се чита. Особено младите генерации, оние кои што се родени и растат во новото медиумско и технолошко опкружување, е особено неопходно и важно да се стекнуваат со вештини за критичко расудување, како и да стекнуваат знаења за одговорно и безбедно создавање и споделување на содржини. Повеќе за образовните политики во насока на плановите и можностите за вклучување на медиумската и информациската писменост во формалното образование, ќе зборуваме на тркалезната маса која што ќе се одржи на 28 октомври од 11 часот, како и на панел дискусијата закажана за 2 ноември во 14 часот.